Милејана Кијески со полициска придружба и две турби попладнево беше однесен во затворот во Идризово. Со наредба на кривичен таму треба да издржува 3,5-годишната затворска казна за случајот Титаник. На излегување од својот дом на новинарските екипи им кажа дека не се чувствува безбедно, но секи издржи. Што е безбедно? Земајќи го преди што ми се случи претходно, но секи се издржи, битно е фамилијата да е здрава и жива. Ова следува откако во вторникот апелација донесе правосилна пресуда со која на Јана Кијески му е намали казната од 4,5 на 3,5 години затвор, а останатите обвинети добија условни казни. Одбраната на Јана Кијески веднаш побара спојување на сите притвори кои ги има издржано до сега, со вкупно време трајање од 4 години и 8 месеци. Адвокатите бараат да му се засметаат за изречената казна за Титаник и да не е издржува во затвор. Поднели и други барања, но се изненадени од тоа што судот не се произнел позитивно или негативно, а веќе одлучил Јана Кијески да биде спроведен во затвор. Поднесовме и барање за одлагање на почетокот на извршување на таа казна, за да денеска се пушти и барање за воредно преиспитување на правосилна пресуда со предлог согласно законска одредба член 466 за прекин или одлагање на извршување на казната по правосилната пресуда. Немаме никаква одлука, едноставно и ние сме затечени од ваквото постапување. Не очекувавме дека може да се случи вакво нешто, така да тоа е однесено во Идризово и тоа е по сето она што се постапи изненадување во овој момент и за нас. Од судот велат дополнително ќе одлучат по барањата на одбраната. Со наредба на судија за извршување на санкции, правосилно осуденото лице е спроведено на издржување на казна затвор, со оглед на тоа што истиот веќе бил во куќен притвор по предметот Титаник, за кој апелациониот суд донесе правосилна пресуда. За сите дополнителни барања одлучува судијата за извршување санкции, управата на затворот или евентуално надлежниот суд, доколку е поднесено вонредно преиспитување. Јана Кијески е обвинет во 9 судски процеси, од кои 2 се правосилно завршени. Првиот е шамарите во центар за што доби условна пресуда, а во Титаник доби затворска казна. Титаник е првиот случај за кој на почетокот на 2016 година тогашното СЈО отвори истрага за кривични дела против изборите гласањето. Дел од обвинетите во овој случај, меѓу кои Јана Кијески, признаа вина. Тој се придружи на Јанкуловска во Идризово и се единствени двајца министри од владата на избеганиот Груевски кои завршија зад решетки.